Британците на вчерашниот референдум се изјаснија за напуштање на Европската Унија, објави утро во BBC. Според резултатите од пребројувањето на гласовите за излез на Велика Британија од Унијата се изјасниле 52% од гласачите. Приврзаниците на напуштањето на Унијата се за околу 1,27 милиони побројни од оние кои се изјасниле за останување на земјата во Унијата. Одзивот на референдумот изнесуваше 72%. Конечните резултати во Шкотска и Северна Ирска покажува дека мнозинството жители на овие покрајини се изјасниле за останување на Велика Британија во Европската Унија. За разлика од нив, жителите на Велс се изјаснија за Брекзит. По објавувањето на првичните резултати од гласањето, прв се огласи лидерот на партијата за независност на Обединетото кралство Найџел Фараш, кој изјави дека победата на приврзаниците за напуштање на ЕУ е неизбежна. Сега верувам во нашата победа. Британското напуштање на ЕУ е за доброто на целата Европа. Ке изградиме нова Европа како сојуз на суверени држави, кои ќе се дружат, ќе трговаат и ќе соработуваат.